Я мулти за 5 секунд. О, ну, ну, ну. Скидезл! От леле! Леле бивам! Пра, нищо не направи, бе! Жал ми. Та так ми вам палює. Ути! Ут! Леле, брат. Как? Нямам ти, ебате, глуп ли си? Брат, нямам на 5 секунди. Не, ќе клипнам зелено ти беше. Ути! Ут! Леле, брат. После поедем да прекинем. Брат, аман! Дай га... Како ме погоди това? Што? Ей, жаба! Нема да ме видат во жабата. Ти мислят дека е некој фейк. Што ти кажав дека нема да знаат? Мртва е. Иде, се вракаме кај жабата. Нема да ме видат. Нема да ме... Нема да знаат. Кога ќе дојдат, само ќе видат Гром пишува Филип Фишбой. Маци дој, маци дој, маци дој. Значи, тоа е само дискайз. Вако Гери смо се дискайзнуваш. Дој, јас ки делам, јас ки делам. Абе, ти многу си висок, не те собира во жабата. Види го Матеј, пробува сам да се тепа. Не знае кој е вистинскиот противник. Ало бе! Не, Матеј! Абе... Ама жабата вижте. Еве го, еве го, еве го, зашто не се? Зашто го чекам? Идеме за мене. Ама овој пат ќе се пикнеме во буш. Видов нешто тука, ама они мене не ја видел. Јас сум... Не види! Тоа што го очекуват, секој што го очекуват. Тоа го очекуват, секој што го очекуват! Тоа го очекуват, секој што го очекуват! Ме дигна! Ајде на здравје! На здравје шишање! На здравје, на здравје шишање! Фамал да ти имам тоа титото! Седи во едно место! Да ти имам тоа мајката да ти ја изнаја! Ми идам, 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 овој ми идам! Дечки бегајте, дечки, дечки! Абе, Мацки има умрено, шо има умрено, ама... Шо кога те поголем левел за ренектон техни... Не знам ка... Па цело време е тамо на лейн. Па, тоа е добро! Барем пуша лейн. Брат, си ходам, ја кажа ми рекохте, рекохте стоп, ја играм топ. Дечко, лом ги напри, бе на топ. Ти реков ја лом ги напри, бе. Не видов се ништо. Све им средив до крај и ги пушна. Не, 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 чекайте таму. Полека, полека, бе, полека, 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 Мацки, полека. Ајде, бракете се. По таури влезе, братот. А видам таура, дем го се... Не се плаши. Идам таура, дем го се мишам, са готово, паѓа таурот, джи-джи. Супортот им прави повеќе да ме за мене. Сега како изгубив фетој... Мислам не како изгубив фетој файт. Барам, барам, барам. Дечки, видете ми го скорач! Чейз, дем! Ай, јао. Абе, ова на кај мене е за тим од скин шо го имаш. Не. Не. Ама, кот куче. Бегай, бе. Добра партия. Мртов сум. Брат, дурно да играм, ме. Брат, шо ме играе, више шо играм да ти имам? Си го видам в зила, си го видам в зила. Имаш ли да имам в зила? Тойди бе, тойди пичка ти матер, на, види ме, на, на. Имам тоа комо. Смазам дека няма некоја мечка да найдам тоа тука. Ало? Шо Q-то и W-то? Q-то и W-то ми го прокаат, смајтот.
Ovo što? Abe. Dobra se. Abe, znaš ti što prati s Metal Gear uopšte? Brat, znam što prati. E pa na fiz blav se ziba. E pa... O, ne. Dobro. Brat, vidi koju kapu sam ljudi koji... Probuvam da dojdem. Jas. Ovo se nema da. Ajde čao. Ajde se vrakjam. Lele. Lele ne. NEMA NA GUMI! NEMA NA! UBI GO! UBI GO ME! UBI GO ME! Oj, ba se! Lele umre me! Damuj! Gimaš! Ne, prijedno da ti im zista plašim od tebe, zašto me plašiš? Me plaši me spotrava da ti imam glupi od nog tu. Ne se plašim od tebe, zašto me plašiš? E, vaka se sera, bro, što da mi sve tu kovo crno što ustanuvaš, pozim njegu. Hrvim.